за основните заложби во областите на екологијата, урбанизмот и на образованието ќе зборува професор доктор Зоран Шапуриќ. Повелете. Драги пријатели, за жал гледаме состојбите во разни области се многу лоши. Исто е и во областа на урбанизмот и просторното планирање, каде состојбите со години наназад се влошуваат поради несоодветните политики на власта, што доведува до создавање на крајно нехуман и неодржлив простор за живеење. Неодржливата и прекумерната градба доведува до целосно нарушување на просторот. Состојбите во животна средина ви се добро познати, бидејќи сме рекордери по загаденоста на воздухот, односно Скопје и Тетово се секогаш во рангот на најзагадените градови во Европа. Исто така и во образованието се присутни бројни проблеми. Либерално-демократската партија има решение за овие неповолни состојби и се залага за намалување на загадувањето на воздухот преку интензивна гасификација и стимулација на производство и потрошувачка на обновливите извори на енергија и намалувањето на енергетската зависност. Воведување на високи стандарди за возила, ослободување од сите давачки за возила на електричен погон и драстично намалување на индустриското загадување. Обезбедување на квалитетна вода за пиење во секој дом. Замислете, длабоко зачекорени во 21-виот век, сѐ уште многу домаќинства немаат вода за пиење. Сеопфатна заштита на сите наши езера. Сеопфатна заштита на националните паркови. Отпадот од голем проблем, од голем еколошки и здравствен проблем ќе го претвориме во економски потенцијал, што ќе доведе до нови работни места преку стимулирање на рециклирањето и други форми на преработка на отпадот. Ќе спречиме и ќе се залагаме за масовно уништување на зеленилото и сечење на шумите, за ревизија на урбанистичките планови и воведување на високи квалитетни стандарди. Ова ревизија треба да доведе до времен мораториум од најмалку 2 години во сите делови каде што постои огромна пренаселеност. Времен мораториум за висококатници во овие делови. Ќе се залагаме за ослободување на образованието од секакво политичко влијание, изградба на современи ученички домови и студентски домови, донесување на прогресивна законска регулатива во образованието, која ќе биде заснована на широка, стручна и јавна расправа, укинување на екстерното тестирање, кое се претвори во ноќна мора како за учениците, така за родителите и за наставниците. Штувани пријатели, Либерално-демократската партија знае и може да ги подобри состојбите во сите овие области, и тоа овде и сега. Либерално-демократска партија. Има избор. Овде и сега.